Патот кон излезната затворска капија ќе биде поплочен со куп хартија. Опозицијата со амандмани ќе ја блокира најавената амнестија. Факто што постапката за носење ќе биде скратена, но не и закитена со европско знаменце, дава можност да се поднесат бројни амандмани и на тој начин да се закочи работата во собранието. Мицкоски најави дека токму тоа и ќе го сторат, затоа што не сакаат да се ослободат криминалци на кои владеачките партии тоа им го ветиле во замена за услуга. Тоа се преземени обврски кон криминалците кои што се на услужување на затворска казна. Дел од нив да добијат намалување, делумна амнестија, дел од нив да добијат целосна амнестија и потоа тие исти криминалци да се најдат на улиците и да прават проблеми на идната влада на ВМРО ДПМНЕ, мислејќи дека на тој начин ќе добијат нешто. Можам да ги разочарам дека идната влада на ВМРО ДПМНЕ има јасна намера да се пресмета со криминалот од било каков облик. Премиерот не е изненаден од оваа најава. Стратегијата на опозицијата е блокада. И тоа им стана на нив како спиритус моменс на нивното работење. Станува се, бајли, вика ја сега ќе блокирам. Како основна причина за донесување на законот е наведена потребата од ресоцијализација на осудениците, како и растоварување на затворите. Во моментот 2114 осуденици издржуваат затворска казна, а 2813 чекаат да влезат внатре. Со амнестијата се очекува 286 осуденици да бидат целосно ослободени од затворска казна, а 996 да бидат делумно амнестирани. Според објавениот предлог закон, казните нема да им бидат намалени на осудените на животен затвор, како и на тие кои се во затвор за убиство, измама при избори и гласање, мито и корупција, силување, семено насилство и измама со пари од европски фондови. Од Министерството за правда за утре најавија повеќе детали за законот.